Рече се 60.000 евра ќе потроши Министерството за политички систем и односи меѓу заедниците на прослава по повод денот на албанската азбука и тоа во услови кога граѓаните крпат крај со крај за да преживеат. Договорот е склучен со фирмата Арберија Дизайн, а во договорот не е наведено на што конкретно ќе се трошат парите на граѓаните. Нема ниту било какви спецификации. Првиот заменик на премиерот Ковачевски Артан Груби на социјалните мрежи се пофали дека. Долгоочекуваниот момент се ближи, пријатели. Денот на азбуката ексклузивно го носи на новиот музички видеопроект, насловен Манастирски конгрес на нашиот голем уметник Илир Шакири, изработен со поддршка на Министерството за политички систем и односи со заедниците. Овој музички бисер ќе биде промовиран на 22 ноември во Скопје. Одговор побаравме и од Министерството со кое раководи Груби, поради кои причини во услови на економска и енергетска криза ќе се трошат буџетски пари кога на граѓаните им се кажува да штедат. Дали на овој начин се праќа порака за нерационално трошење на парите на граѓаните во услови кога владата советува на рационализација на трошоците. Предходно, Министерството на чело со Груби потроши, речиси, 100.000 евра пари на граѓаните за манифестацијата 21 годишнина од Охридскиот рамковен договор, а тендерот, како и сега и тогаш, го доби фирмата Арберија Дизайн. Само минатата година, државните институции за 196 трансакции на сметката од фирмата Арберија Дизайн префрлиле скоро 1,3 милиони евра, додека годинава, заклучно со месец август, институциите префрлиле над 267 милиони евра за вкупно 69 трансакции. Најчести институции кои префрлале пари на контото на фирмата Арберија Дизайн се раководени од кадри на ДУИ, како што се Министерство за политички систем и односи меѓу заедниците, Министерство за образование и наука, МНР, како и Државниот универзитет во Тетово.